Добра вечер и добре дојдовте во петочното издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Ова се настаните на денот. Со низа манифестации одбележан празникот Свети Сава. Кумановци сметаат дека отворање бугарски клуб нема да ги подобри односите. Јавното предпријатие Куманово Газ ја намалува цената за 25 денари. По повод националниот празник на Србите во Македонија, Свети Сава, вчера вечер се одржа свечена Светосавска академија во Занаечискиот дом во Куманово. На традиционалната манифестација присуствуваа еминентни представници од јавниот и политичкиот живот од Република Србија и Македонија, дипломатскиот кор и граѓани. Културно-уметничката програма беше збогатена со настап на Културно-уметничкото друштво Српски Вес, чишто председател Далибор Китановиќ. Минатата година беше одликуван со златен медал за посебни заслуги во културата од председателот на Србија Александар Вучиќ по повод празникот Видовден. Припадниците на Српската заедница во земјава денеска го одбележуваат празникот Свети Сава. По тој повод, вчера вечер во Занаечискиот дом во Куманово се одржа свечена Светосавска академија во организација на Српски културен центар, председателот на Република Србија и Македонската влада. Во своето обраќање пред присутните, градоначалникот Максим Димитриевски потенцираше дека Куманово е мултикултурен, мултиетнички град во кој што живеат повеќе од 10 етнички заедници во мир и разбирање. Куманово е град кој што е врежан длабоко во македонската, но и во балканската историја. Ние сме тие кои што треба да ги помниме тие убави моменти од нашите заеднички истории, но исто така и да креираме нови. Токму вечер во ова одбележување на овој голем празник за Србите во Македонија Свети Сава е еден од тие убави моменти. Горд сум што сум градоначалник на овој град и во моје лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, на сите Срби во Македонија сакам да им го честитам овој голем празник кој што се празнува во секое српско семејство, но и во многу други православни семејства. На Светосавската академија присуствува еминентни личности од јавниот и од политичкиот живот, дипломатскиот кор, како и делегација од Република Србија предводена од подпредседателот на владата и министер за одбрана Милош Вучевиќ и делегација од Република Српска предводена од Радован Ковачевиќ. Раско Неманич, а потом Свети Сава, одрекао се земалских ужитака и свих благодети кој мој живот владара, престолонаследника, могао пружити и одабрао просветителски и духовни пут кој му е богатио душу и не слутечи, а можда и слутечи, колико ќе богатство и благостање баш тај пут донети поколењима нашег народа. Иако највише слављен кој цркву и школе кој га славе као свог свеца, Свети Сава живи у свакој српској души, обличавајући све што е најболје и најузвишеније у српском роду. Зато дан Светог Саве прослављамо широм Србије, али и осталих земаља у којима наш народ с поносом живи. Светосавље, као идеја просвећености, слоге и братоублја, дубоко је уткан у сам срж српског националног бића и зато данас сваки Србин, ма где се налазио, с поносом изговара име Светог Саве. Hiljade ili milione stranica istorije je ispisao naš narod do danas. Ali on u prvu i najznačajniju stranicu naše istorije ispisao Sveti Sava prije 800 godina. I ta prva stranica je odredila sve poslije nje. Sveti Sava je prvo ujedinio sve srpske zemlje, zatim izdejstvovao autokefalnost naše crkve, čime je naš narod i u duhovnom i u nacionalnom smislu dobio perspektivu. Plodovi tog rada nisu vidljivi samo u našoj crkvi, oni su vidljivi u svakoj oblasti našeg života. U nauci, u kulturi, u pravu, pa naravno i u politici. I zato je svaki dan u našoj istoriji u sjenci, iako je naša istorija velika, u sjenci tog praznika
Светог Саве. Свети Сава бил првиот српски архиепископ, влијателен дипломат, а СПЦ го слави како свој основач. Верниците и свештенството на Српската православна црква денес ја слават славата, која е позната и како школска слава Свети Сава. Просветителот и книжевник Свети Сава е роден како Растко Неманјеќ, кој се одрекол од земската власт и се замонашил. Пригодната изведба на Светосавска беседа во интерпретација на српскиот колумнист и публицист Драгослав Бокан, настапот на актерите од Српско народно позориште со делото Мудрите чувари на минатото и настапот на учениците кои што посетуваат настава на српски јазик со изведба на делото на изворот на Свети Сава, беа дел од свечената културно-уметничка програма на оваа традиционална манифестација. Тај пут вере, он тече истовремено, паралелно са историјом. Са свим оним догађајима које учимо у школама, о којима разговарамо, који нас брину, која успевамо понекад, а најчешће не успевамо да разумемо. Тај пут вере нас подсећа на хагиополитику, на улогу светителја у управљању ситуацијом и усмеравању наших судбина. Подсећа нас taj put vere i taj anđeoski i svetiteljski pogled na to da se svakog dana vodi jedan veliki rat koji nikada ne prestaje, ne počinje našim rođenjem, ne završava se našom smrću. Taj rat, to je rat protiv malodušja, protiv maloverja, to je rat za smisao, rat za istinu, rat protiv pobunjenih demona koji pokušavaju da nam uzmu i telo i dušu. На сцената настапија и врвни музички изведувачи, оперскиот пејач Оливер Његово, придружба на оркестарот Станислав Бинички, уметнички ансамбл на Министерството за одбрана на Република Србија, Српско духовно творештво и Српски вес, културно-уметничко друштво за негување на српската традиција во Македонија, со песни и игри од пчиња. Непосредно пред свечената Светосавска академија, градоначалникот Димитриевски заедно со делегацијата од Република Србија и Српската амбасадорка во Македонија Невена Јовановиќ ги посетија просториите на Српски вес, каде што имаа можност да се запознаат со активностите на ова културно-уметничко друштво, кое има особено значена улога за Српската заедница во Куманово. Овој наш кут постои 10 година, ми сме овде, овим просторијама, увек ширили што се рекло братство и единство, ми сме увек отворени, како каже еден и луѓе со кои сам ја разговарал и кои причају со мном, кажу да е Српски вес потребен овом граду из два разлога. Еден е затоа што сме постали права персонификација за очување српског идентитета, језика и култура и културно-историски баштини со овој простор, а друго е тоа да е наше заедништво, отвореност, сарадња со остали братски македонски народи и другим заедницам кои живе и да наша љубов и отвореност препозната и су сви увек добро дошли у нашим просторијама и за тоа што радимо. Председателот на културно-уметничкото друштво Српски вес Далибор Китановиќ минатата година беше одликуван со златен медал за посебни заслуги во културата од председателот на Република Србија Александар Вучиќ по повод празникот Видовден. Во рамки на одбележувањето на денот на Свети Сава, националниот празник на Србите кои живеат во Македонија, вчера во основното општинско училиште Карпош во селото Уминдол, градоначалникот Максим Димитриевски беше домаќин на високи државни представници од Република Србија. Потпредседателот на влада и министер за одбрана на Република Србија Милош Вучевиќ со неговата делегација и амбасадор на Република Србија Невена Јовановиќ. Учениците заедно со своите наставници приредија пригодна културно-уметничка програма во духот на православниот просветител и закрилник на српскиот народ Свети Сава пред гостите од соседна Србија. На задоволство на учениците и нивните наставници, гостите присуствуваа на наставен час, каде низ дружење и разговор се запознаа со начинот на изведување на наставата на српски јазик и условите во училиштето, кое што беше целосно реконструирано, напиша на својот Facebook профил градоначалникот Димитриевски.
Во основното општинско училиште Светозар Марковиќ од Старо Нагоричане, денеска со пригодна приредба се одбележа празникот и училишната слава, Свети Сава. Со кршење на славскиот колач, светосавската химна, драматизации, песни и фолклор, се славеше животот и делото на српскиот учител и просветител Свети Сава, кој е познат по својата мудрост во народот. Светозар Марковиќ е единствено училиште во Македонија во кое над 70 ученици посетуваат целодневна настава на српски јазик. Минатата година, Амбасадата на Република Србија во Македонија, заедно со Српската влада, донираше лектири на српски јазик за учениците од 1 до 9 одделение во ова училиште. Предходно, училиштето го посети и српскиот министер за надворешни работи на Република Србија, Никола Селаковиќ, кој во таа прилика вети дека државата во наредниот период ќе помага и ќе ја унапредува работата на училиштето во општина Старо Нагоричане. Според градоначалникот, Куманово е отворен град за сите, но не и за клубови кои имаат за цел да не навредуваат и негираат. И граѓаните се состав дека отворањето на ваков клуб нема да придонесе за добрососедските односи. Клубовите и организациите кои што имаат за цел да ги сплотуваат граѓаните да шират взаемна соработка и да ги презентираат различностите, се добре дојдени, но не и оние кои сакаат да генерираат проблеми, навредуваат народи и негираат држави. Вели првиот човек на најголемата општина во земјава Димитриевски по најавите за отворање на бугарски клуб во Куманово. Според него, отворањето на ваков клуб по оние во Битола и Охрид за сега е само на ниво на информација споделена на социјалните мрежи. Куманово е мултикултурен, космополитски град кој што им припаѓа на сите граѓани кои што живеат во нашиот град. Ова е информација на база на спекулација, во моментови на база на надпис на социјална мрежа. Куманово живе во добри односи, во взаемно почитување на граѓаните и верувам дека ние тој тренд ќе го задржиме без разлика што поединци се кајчи да прават политички маркетинг во собствените држави, сакаат да се поигруваат со судбината на нашиот град, со одредени негации кои што ги испраќаат на адреса на државата и на македонците генерално, и ние тоа нема да го дозволиме. Кумановци оценуваат дека отворањето на ваков клуб нема да придонесе за добрососедските односи, ниту за подобрување на положбите на двете заедници. Очекуваат само проблемот да се продлабочи. Треба да се затвори граница, да не припари ни еден бугарин тук. Мислите тоа... дека ќе се потикнат само проблеми со отворање? Сигурно. Овие бугарски клубови што се отварат, дали се тие здружение или некои фирми и така натака, тие се отварат со помош на бугарската држава и се финансирани од бугарската држава со цел да го ометат македонскиот народ, да му спорат идентитет, да му спорат име, територијална претензија имат према Македонија, која што не е остварена што Сан Стефанска Бугарија 1878 година, кога беа одбиени на Берлински конгрес, им кажа, бегајте вие, таму нема што да барате. И они мислат и сега така ќе ги пуштат на Европска Унија и сега сака да го користат ветото, што ова ги е последна шанса била. Ветото за влез на Македонија за започнување на преговорите со Европската Унија. Мислите дека таков клуб би придонел за подобрување на актуелните односи меѓу двете држави? За мене не би допринело, за внучиња мои и за деца, а за нива не знам. На 4. февруари е најавено одбележување на 151 година од раѓањето на револуционерот Гоце Делчев. Најавено е доаѓање на поголема група бугарски државјани во Скопје. На социјалните мрежи се повикуваат граѓаните да ги блокираат патиштата. Од Кумановци се бара да ја блокираат патарината кон Скопје и на тој начин да го спречат присуството на државјаните на Бугарија. Нема никаква потреба од какво било организирање на граѓаните за блокади на патиштата или ноќни стражи на денот на чествувањето на роденденот на Гоце Делчев, затоа што тука се институциите на системот, изјави денеска министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски по повикот на социјалните мрежи упатен до граѓаните на 4. февруари да ја блокираат патарината Куманово-Скопје.
Апелирам до сите на едно мирно, достоинствено учествување, а државата, МВР и безбедносните служби се тука да направат се и да обезбедат мирни услови, потенцира Спасовски. Министерот рече дека имаат секојдневни активности МВР и агенциите и да се формира посебен штаб за оваа активност. Спасовски е уверен дека нема да биде многу голем бројот на оние кои се организираат и сакаат да дојдат, бидејќи, како што посочи, граѓаните не се расположени за конфликти, сакаат стабилизација и напредок. Председателката на Универзитетското студентско собрание на ФОН, Мила Петрушевска, вечерва гостува во емисијата Став. Таа зборува за правата и барањата на студентите. Ке се осврне на доцнењето на исплатата на стипендиите, студентскиот оброк, но и за условите во студентските домови, проблемот со јавниот превоз во Скопје, односно неможноста студентите од приватните факултети да користат бесплатен автобус. Ние го немаме тоа право, бидејќи се водат по таа слика дека јавни универзитети јавен превоз имаат бесплатен и приватни факултети приватен превоз обезбеден. Што апсолутно не е така, поради тоа што тука имаме кршење на темелните вредности, значи на Уставот, каде што се гарантира еднаквоста и се забранува дискриминацијата. А тука имаме дискриминација врз основа на статус, значи образовниот статус. Јас како студент, еве на правниот факултет на ФОН, имам право да аплицирам за студентски оброк, имам право да аплицирам за стипендија кои се доделуваат од МОН. Можеме да бидеме сместени во некои од државните студентски домови исто така, но немам право да користам бесплатен јавен превоз како што користат студенти од државните факултети. Првенствено не е логично да не збориме за право, не мора да бидеме некои експерти во толкување на правото, туку да подеме само од логична страна. Зошто села ми е дозволено, а практично правото тука ми е суспендирано. Јавното предпријатие Куманево Газ денеска ги информираше потрошувачите дека во наредниот период, односно во февруари, цената наместо досегашните 90 ќе се намали на 65 денари за нормален метар кубен, соопштија надлежните од јавното предпријатие. Оваа цена би требало да е прифатлива и за домаќинствата и за правните субјекти, бидејќи е пониска од цената на нафтените деривати. Очекуваме да се пријават за повторно користење на овој енергенс, кој ослободува голема топлинска моќ и е еколошки, изјави директорот на Куманево Газ Марко Митровски. Во Куманево има 23,5 км дистрибутивна гасоводна мрежа на која се приклучени 32 правни субјекти, училишта, установи, институции, градинки, некои приватни субјекти и 98 физички лица, пред се станари. Во декември 2021 година цената на гасот од 30-тина скокна на 80-тина денари и од тогаш постојано бележеше само раст. Во еден момент изнесуваше 155 денари за нормален метар кубен. Раководството на Кумановското здружение на пензионери негира дека незаконски покачиле на доместок. Велат дека е направен пропуст кој, откако бил утврден, веднаш биле вратени средствата. Според нив, одредени членови го расчистуваат теренот за предстојните избори. Раководството на Здружението на пензионери Куманово на денешната пресконференција го негираше тврдењето дека незаконски и неосновано го зголемиле на доместокот на председателот, подпредседателот и секретарот. Тие објаснија дека во 2021 година по одлука за утврдување на единствени критериуми, добиена од Сојузот, извршиле усогласување на овој надоместок согласно одлуката од 2012 година. По извесен период, откако дознале дека одлуката не е последна и дека измената во 2016 година ја поништиле и средствата се вратени. На председателот на Сдружението, значи од почетокот на мандатот, 22.3.2019 до 31.12.2022 година, му е сплатен надомест од страна на Сдружението за обување на функција во висина од 12.000 денари. Значи од почетокот до 31. декември. Еве, може да се види прегледот од овластено лице со подпис и печат. Дури за еден период, 2020 година, во период на корона, сите ние тројца се откажавме од овој надомест и го донирахме во хуманитарни цели за
болни од коронавирус. Што се однесува до тоа зошто председателот сега, ако има веќе сознание, дека сме работеле нешто со не закон, не сме работеле нешто што не е во согласност со статут и со закон, зошто досега веќе не реагира? Причината е во тоа што на собрание на 29 декември 2022 година е донесена одлука за надомест на председателот на собрание во износ од 6000 денари месечно, ретроактивно за 4 години. Одлуката е спротивна на статутот и на законот и покрај тоа што и од мене и од некои членови на здружение на собранието беше укажено дека ова одлука е спротивна на статут, спротивна на закон. По инсистирање од нивна страна одлуката беше донесена и тоа ретроактивно за 4 години наназад, што е надвор од здравиот разум. Бидејќи работевме цело време одговорно и совесно, не дозволивме ова одлука да се примени. Истата е доставена до Одбор за статут и правни прашања. Одборот донесе одлука дека ова одлука е спротивна на статут, член 15 став 2 и член 2, 3 и 4 од Закон за волонтерство, бидејќи функцијата председател на собрание, согласно нашиот статут, се обалува волонтерски. Волонтерите својата услуга ја дават бесплатно. Врз основа на ова сега одлука, на идното собрание ќе бараме поништување на ова одлука. Актуелното раководство на Сдруженијето негира и дека председателот трошел средства за изборни активности. Велат дека има целосен преглед на средствата пред и по изборите, а Сдруженијето има потрошено само 2170 денари за копирање материјали, вестници. Велат лага и обвинувањето за земање дневници. Ниједна дневница за овие 4 години немаме земено за присуство на седници на овој орган. Собрание има еден извршителна функција, тоа е председател на собрание. Кажано е дека и надзорниот одбор вршел воредна контрола. И тоа е ноторна лага, надзорниот одбор не вршел никаква контрола, тоа може да се праша и председателот на надзорниот одбор и целиот надзорен одбор. По однос на обвинувањата дека записникот од 29 декември на последната седница на собрание не е подпишан. Не знам стварно што да кажам. Жално е што председателот е 4 години председател на здружение и не знае дека записникот го подпишува тој, ама на наредна седница по усвојување на записникот. Бебето е родено, сега треба да се лула. Точно е, штетата е направена, најголема штета од сето ова има здружение, потоа ние како носители на функција, а и поделни членови на здружението, кои што се користат во ова валкана игра, јас би ги нарекла како булужер играчи, да расчистуваат терен, а главните актери седат на страна и чекаат теренот да се расчисти, па дури тогаш да се појават на сцена. Жално е и за едните, и за другите. Учесниците, односно булужер играчите, не се свесни дека не само што нема да имат корис од ваквата игра, туку напротив, на крај ќе останат како колатерална штета. Раководството побара во мирна и демократска атмосфера да поминат изборните активности, да се избере председател кој ќе работи во интерес на пензионерите. Територијалната противпожарна единица Старо Нагоричане лани регистрира 48 интервенции, информираа денеска надлежните. На отворен простор се случиле 35 пожари на шума, стрништа, депонии, шут и отпад. 6 интервенции се случиле на објекти и помошни објекти, 4 интервенции од елементарни непогоди, пред се од удар на гром и противпожарната единица интервенирала и на 3 сообраќајни незгоди. Од почетокот на годинава има само една интервенција на запалена сува трева во село Руѓинце. Располагаме со 2 противпожарни возила, едно теренско и едно лесно возило за транспорт на вода. Ланската во однос на претходната година беше подобра со помал број пожари и веројатно има зголемена свест кај граѓаните во однос од минатата година кога имаше огромни шумски пожари на подрачјето на нашата општина, изјави командирот на противпожарната единица Старо Нагоричане Далибор Трајковски.
Во продолжение вестите од Македонија, новинар Снежа Петковска. Председателот Стево Пендаровски се обрати на традиционалниот годишен прием што за представниците на дипломатскиот кор го приреди синоќа во Скопје. Годинава навршуваат 30 години од воспоставување на дипломатските односи со 20 европски држави, како и 30 години од нашето зачленување во Обединетите нации. Во годината во која Република Северна Македонија председава со ОПСЕ, овие јубилеи се можност да ги одбележиме нашите заеднички активности и да го искористиме моментот да ги зацврстиме наши пријателски врски, истакна меѓу другото Пендаровски. Тој истакна дека Македонија оваа година очекува да ја финишира скрининг фазата од преговарачкиот процес со Унијата и да преминеме кон отворање на кластерите. Уставните промени би требало да бидат наскоро на домашната агенда и во овој контекст потребна ни атмосфера во која сите проевропски сили ќе може да се обединат и да ги испорачаат тие промени. Тој процес нема да биде лесен, а секоја натамошна провокација или атак врз нашиот идентитет само до дополнително ќе го усложнува. Со други зборови, потребен е стабилен амбиент и предвидливост на европскиот пат, рече Пендаровски. Во Министерството за надворешни работи беше одбележан 27 јануари меѓународниот ден во спомен на жртвите на Холокаустот. Во ведно обраќање имаше министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој меѓу другото ја нагласи важноста од сеќавање на Холокаустот, кој не смее никогаш да се повтори и потребата од учење на лекциите кои што произлегуваат од тоа. Тој истакна дека сеќавањето, образованието и развивањето на вистинските хумани вредности на меѓусебна почит, уважување и толеранција се особено важни за превенирање ова зло никогаш повеќе никаде и кон никому да не се повтори. Северна Македонија горда на своето мултиетничко и мултикултурно општество, каде што секој граѓанин се чувствува свој на своето, независно од неговото име, потекло, јазик или вера, го чува и ќе го чува споменот на Холокаустот, на 6 милиони убиени евреи, меѓу кои 7144 наши сограѓани, кои посебно ќе ги споменеме повторно и на 11 март на 80 годишнината од нивната депортација во Треблинка, подлече министерот. Пригодни обраќања на овој настан има и амбасадорките на САД, Шведска и Израел, како и председателот на еврејската заедница Пепо Леви. 30 годишен Кумановец е осомничен дека извршил кривично дело тешка кражба во Скопје, информира полицијата. Како што потенцираат, по преземени мерки и активности било констатирано дека сторител на делото е МЗ, 30 години од Куманово, кој е на издржување на затворска казна во казнено-поправната установа Затвори Дризово. Со него бил извршен службен разговор во казнено-поправната установа при што го признал делото, велат од МВР. Од него биле одземени и предмети поврзани со кривичното дело. По целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесена кривична пријава по член 236 од Кривичниот законник, стои во соопштенијето. И во втор случај, полициски службеници од СВР Куманово го лишиле од слобода, МС, 33 години од Куманово. Тој се сомничи дека ноќта помеѓу 25 и 26 со уште едно лице од магазин направен субјект на булеварот Октомвриска револуција, одзеле повеќе предмети со вкупна вредност од околу 20.000 евра. Предметите биле пронајдени и вратени на собственикот. Лицето било задржано во полициска станица и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава, информира Кумановската полиција. Времето денеска во Куманово беше облачно со врнежи од снег. Максималната температура се искачи до 5 степен, а минималната беше 0 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со температура која ќе се движи во интервал од 0 до 6 степени Целзиусови. Ви благодарам на довербата. Останете и понатаму со нашата програма.